Денеска православната црква ги празнува обрезанието на Господ и Бог и Спасителот наш Исус Христос и светиот Василий Велики. Обрезанието на Господ и Бог и Спасителот наш Исус Христос. Осмиот ден по раѓањето, божествениот младенец бил донесен во храмот и бил обрезан според законот што постоел во Израел уште од времето на Авраама. Во таа прилика му го дале името Исус, како што и благовестил архангел Гаврил на Пресвета Дева. Старозаветното обрезание го представува новозаветното крштевање. Обрезанието на Господа покажува дека Он врз себе примил вистинско човечко тело, а не привидно како што подоцна за него учеле еретиците. Господ е обрезан и затоа што сакал да го исполни законот што го дал Он преку пророците и праотците. Исполнувајќи го тој законски пропис, Он го заменил со крштевање во својата црква. Зашто во Исуса Христа ниту обрезанието има некаква сила, ниту необрезанието туку новата твар, објавува апостолот. Во црковната служба овој Господов празник нема ни предпразненство, ни попразненство. Светиот Василий Велики. Светиот Василий Велики бил архиепископ кесариски. Роден е во времето на цар Константин. Уште како некрстен, 15 години учел во Атина. Филозофија, реторика, астрономија и сите останати светски науки од тоа време. Со ученици му биле светиот Григорий Богослов и Јулијан, кој подоцна станал цар одстапник. На зрели години се крстил во реката Јордан заедно со својот поранешен учител Евул. Бил епископ на Кесарија Кападокиска околу 10 години, а својот земен живот го завршил кога наполнил 50 години од раѓањето. Голем поборник за православието. Големо пристаниште на морална чистота и на верска ревност. Голем богословски ум. Голем творец и столб на Црквата Божја. Василий потполно заслужено се нарекува Велики. Во црковната служба уште се нарекува и пчела на Христовата црква, која им носи мет на верниците и со осилото ги боде еретиците. Сочувани се многу дела од овој црковен отец и тоа. Богословски, апологетски, подвижнички и канонски, како и служба наречена според неговото име. Оваа служба се служи 10 пати во годината и тоа. На 1. јануари, пред Божик, пред Богојавление, во сите недели на Великиот пост, освен на Цветници, на Велики четврток и на Велика сабота. Свети Василий мирно се упокоил на 1. јануари, 379 година и се преселил во Царството Христово. Христос ражда Ја славите, Христос небес ја штите, Христос на земји возносите сја. Појте Господеви сја земја и веселијем, воспојте люди. Славе.
Od neiskuso mužnija, neveštestveni Bože, slava sile Tvojej, Gospodi. Bog si mira, Otec štedrot, velika gosoveta Tvoje, poslale si nam, tem Bogo razumija, k svetu nastavlše sja, od nošti utrenu jušte, slavo slovim tja, čeloveko ljubče. Субтитры сделал DimaTorzok.